Започна градежната офанзива и инфраструктурното уредување и во општина Карбинци. Се санираат патиштата во повеќе населени места. Општина Карбинци почна со санирање на селските патишта, односно на макадам, односно или црните патишта, како што ги нарекуваат, до селата Габер. Во моментов се санирани, денеска го завршуваме и селото Курфалија, од утре почнуваме од селото Карбинци до селото Којзак, потоа одиме во село Кепеклија, Ебеплија и Јунузлија и на крај одиме во селото од Горни Балван до селото Долно Трогарци. Што точно опфаќа санацијата на патната инфраструктура? Се врши порамнување на патиштата и тампонирање. Така да можеме со ова да ги олесниме движењето и на лесни возила да можат да се движат. По овие патишта што ги саниравме до денеска, тоа се селото Габер и селото Курфалија, таму претходно се одеше само со џип и со трактор. Ова најдобро го знаат тамошните жители, на кои досега минувањето по овие патишта им беше ноќна мора и голем ризик. Па претходно 4 години што помина, не ни пуштија ни гредер, ништо не ни пуштија, снег врне што останавме дома, болни луѓе, не можеме да носиме на болници. Многу беше мака, тоа мака, не можам да кажам со зборови. За санација на селските патишта, Карбинци ќе потроши 1,8 милиони денари.